Спортските клубови од општина Кочани годинава не треба да очекуваат дека ќе добијат пари од буџетот на локалната самоуправа, туку ќе мора своето работење и учеството во првенствата да го финансираат од други извори. Овде спаѓаат сите екипи кои се надпреваруваат во повисок ранг, односно се во сениорски категории и имаат извесен степен на попрофесионален ангажман на своите членови. Објаснувањето на општинската власт за ваквил став е дека треба да се почитуваат одредбите во Законот за локална самоуправа, каде е немало нагласено дека парите од буџетот можат да се даваат за спортски клубови, туку само за спортски здруженија, сојузи, масовен и училишен спорт, како и за одржување на терените. Според првиот човек на општината, со таквата политика ќе се продолжило и во текот на 2016-та, како што се правило и досега. Сите кои што ги имаме активности секоја година и оваа година ќе се поддржуваат. Меѓутоа, поентата ја даваме на ова што го реков, одржување на терените. Први е градскиот стадион кој што ја одржува фудбалскиот клуб Осогово. Масовните спортови, училишниот спорт, тука сме едни од водечките у државата. Додека за професионалниот спорт и за онај спорт кој што е по клубовите, ние не можеме да помагаме. Ќе ги помагаме ново формираните клубови додека застанат на нозе, како што ги помагаме кошаркарски клубови, како што помагаме, сега имаме формиран нов ракометен клуб. Тие ќе ги помагаме и натаму. Според усвоениот буџет за оваа година, во расходната ставка за спорт и рекреација, предвидено е да се потрошат 1 милион и 850 илјади денари, што практично е на исто ниво како и предходната година. Две третини од овие пари се наменети за субвенции и трансфери кон спортските здруженија, а остатокот за одржување на терените за спорт и рекреација.